Не се живее вака. Значи, ова е 21 век, значи се прават милион изуми. Без вода сме веќе цело лето, односно може би 2 месеци интензивно. Цело лето на неподносливо високи температури околу 200 жители во село Љубанци преживуваат во сурови и вон цивилизацијски услови. Плаќаат сметки за вода, а секојдневно одат до природните извори да го обезбедат основниот услов за живот, без кој не може да се обстојува, посебно во летниот период кога е зголемен ризикот од заразни болести. Овој проблем, како што посочуваат жителите, се провлекува со години. Немаат идеја ниту одговор зошто пола село има вода, а пола секојдневно се мачи да обезбеди. Велат дека водата не е ниту исправна за пиење. Немаме по 24 часа вода. За решавање не можеме никако да го решиме, има неколку извори во селото, па полниме вода. Се снаоѓаме да наполниме, па за хигиена, за лична хигиена, нели? Ни хигиената ни е на нула ниво. По законот за водовод и за водоснабдување стои дека мора да се има, значи, рационално користење, нема да тука рационално. Контрола треба се направи да се види каде е проблемот, нема дојдено контрола да направат. И третото е рестрикција. Рестрикција, план за рестрикција, ние не видовме никаде. Некој пат на ноќом ке дојде водата е матна. Како ке живееме, како ке пиеме, тоа све е вируси. Од 2012 година јавното предпријатие Водовод и канализација преземо врската за одржување на водоводниот систем во селото, која не се снабдува од изворот Рашче, туку има собствени извори. Оттаму велат дека прават напори да го ричат проблемот, но и апелираат жителите рационално да ја користат водата. Проблемот со водоснабдувањето во село Љубанци е во издашноста на изворите, која е многу намалена и нема капацитет за да ги наполни резервуарите и да го постигне потребниот доток на вода. Изворите се природни и капацитетот на водата во нив е природна појава. Градоначалникот на Општина Бутал Велимир Смилевски смета дека за околу 6 месеци ќе биде решен проблемот со кој жителите се соочуваат 10 години. Според него крадењето на водата од страна на селаните дополнително ја влошува состојбата. Тој вели дека водата често пати бактериолошки не е исправна и дека несовесни жители во базините фрлат стаорци. Често пати имаме проблеми каде што се прават некои диверзантски работи на ова на водоводот, често пати се сечат цевки, често пати се фрлаат во базентите, да кажам, мртви животни и така натаму, што не е добро за селаните сами таква работа да си прават. Жителите чекаат помош од природата и есенските дождови. Селото се наоѓа на 600 метри надморска височина. Низ него поминува Љубанска река, која што никогаш не пресушува, а извира од планината Скопска Црна Гора. Ова живописно село, кое на неколку километри од градот, привлекува и голем број на посетители, но и млади луѓе кои одлучуваат да живеат тука меѓу природните пейзажи и убавата клима, но вела дека е тешко да се функционира без основните потреби за живот.